Земање бриз од образи. Постојат три начини за земање примерок за изолирање на ДНК и за генетско испитување. Од крв од вена, од плунка и наједноставниот начин со бриз од образи. Во Научна фондација Спироски се користи токму овој начин. Ако сакате да бидете потенцијален дарител на срцевина, пријавете се на нашата веб страница. По пошта ќе добиете комплет за земање бриз од образи, со кој можете сами да земете бриз или некој друг да ви помогне во земањето бриз. Добиениот комплет се состои од стерилни стапчиња за собирање бриз од образ, упатство за земање бриз од образ, налепници со бар кодови, плик за пакување на стапчињата, плик за бесплатно испраќање на стапчињата со земен бриз и формулар за согласност за земање ДНК примерок. Вака изгледа содржината на пликот. Отворете го стерилното пакување со стапчиња за земање бриз од образ и извадете едно стапче. Не го допирајте врвот на стапчето. Извадете една налепница со баркод и внимателно залепете ја на стапчето. Доколку сами на себе земате бриз, ставете го стапчето во првото од четирите места за земање бриз во образот и вртете го стапчето 10 пати во една насока и 10 пати во спротивната насока. Извадете го стапчето. Подржете го неколку секунди за да се исуши и не го допирајте врвот. Потоа ставете го во пликот. Повторете ја истата постапка на останатите три места, секој пат со ново стапче. Во пликот треба да има четири стапчиња со бриз од образ. Доколку некое стапче ви падне или го допрете врвот, не го ставајте во пликот. Доколку некој друг ви зема бриз, постапката е иста. Вашиот помошник го става стапчето на првото место и го врти по 10 пати во двете насоки. Откако ќе се исуши, стапчето се става во пликот. Постапката се повторува со останатите три стапчиња на преостанатите точки. Откако ќе ги ставите сите стапчиња во пликот, одлепете лентата и затворете го пликот со примероците. На задната страна залепете баркод на предвиденото место. Пополнете ги регистрацијата на дарител за срцевина или согласност за ДНК испитување и потпишете ги. Доколку не е отпечатен баркод, ставете лепенка со баркод на предвиденото место. Во пликот со назнака „Платен одговор“ вметнете ги потпишаните формулари и пликото со стапчињата. Одлепете ја лентата, затворете го пликот и испратете ги по пошта. Праќањето е бесплатно. После завршените генетски испитувања ќе ве контактираме. Во случај да нема доволно материјал, постапката ќе се повтори. Ако е сѐ во ред, ќе добиете дарителска картичка од нашата Научна фондација Спироски. Дарителски регистар за срцевина со која ги стекнувате сите права како дарител и може да се афирмирате себе си и да ги поттикнете и другите да се регистрираат како потенцијални дарители. За било какви прашања, вие или вашите пријателки и пријатели можете да се јавите на бесплатниот број 0 8000 88 88.